Јавноста се уште без одговор. Од што почина родилката Елизабета Савиќ Динева, која кон крајот на јуни се породи во Гевгелиската болница. На прашање на Алфа, дали после речиси 4 месеци ќе се откријат причините за смртта на 31-годишната родилка? Министерот за здравство со кус и неконкретен одговор. Извештаите биле готови. Сите извештаи се готови. Таму имаше и извештаи од судска медицина, имаше извештаи од стручната комисија. Елизабета Савиќ Динева се породила со царски рез во болницата во Гевгелија на 29 јуни. Две недели подоцна почина на скопските клиники, каде била хоспитализирана во многу тешка коматозна состојба. Уште тогаш, роднините и пријателите на родилката обвинуваа за лекарска грешка. Неофицијално, докторите пак тврдеа дека причина за смртта бил тромб. Ова не е прв случај на смрт кај родилка кој годинава ја потресе јавноста. Во јуни, во Штипската болница, ден по породувањето, почина 28-годишната родилка Маја Паневска од Свети Николе. Комисиите кои го истражуваа овој случај, после 40 дена заклучија оти немало лекарска грешка и дека родилката починала од крвавење. Покрај Паневска и Динева, во јануари, за време на царски рез во приватна болница во Скопје, животот го загуби и Дебора Джамбази од Кичево. Обдукцискиот наод покажа дека починала од задушување како последица од анестезијата. И во овој случај надлежните не најдоа лекарска грешка.